Кривична пријава за тешки дела против општата сигурност за 10 полициски службеници. Шест се лишени од слобода, по еден се трага, тројца веќе се во притвор. Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди при Министерството за внатрешни работи до надлежното Основно јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција поднесе кривична пријава за кривично дело тешки дела против општата сигурност во врска со кривично дело предизвикување општа опасност против 10 лица. Станува збор за пензионирани полицајци, активен началник, за потписи од пред неколку години. Имено, сите 10 полициски функционери овозможиле кабаре Пулс од 2012 година да добива лиценца за вршење угостителска дејност, покажувајќи дека ги исполнува сите услови во делот на заштита на јавен ред и мир и во делот на сообраќај. Функционерите, иако знаеле или би требало да знаат дека кабаре Пулс не ги исполнува условите за поседување на доволен број ПП апарати, дека имало нарушувања на јавен ред и мир, сепак сите заеднички изготвиле телеграма до Министерството за економија, со што Пулс добило лиценца за угостителска дејност.